Повозрастната група од театарската школа при интимниот театар Фабрика за мечти ја подготвија својата представа со наслов Пепелашка, чија што премиера е овој викенд. Здраво, јас сум Илјана Питушка, имам 10 и пол години и во представата Пепелашка јас ја глумам добрата вила Петунија Бегонија, која е малце смотана бидејќи оди во сите приказни ги меша, наместо да стигне во Пепелашка, таа ги меша сите приказни. И сакам да глумам бидејќи интересно е и ќе бидам во многу филмови, кога ќе пораснам, сакам да бидам глумица. Здраво, јас сум Петра Димитровска и имам 12 години. Јас во представата Пепелашка го играм ликот на принцот Максимум, кој е многу неодлучен и многу е тврдоглав. Тој сепак сака своите цели да ги оствари. Јас сепак сакам да бидам глумица, бидејќи сакам да ги покажам чувствата што не ги имам во моментот или... И сепак во мене тоа е забавно. Здраво, јас сум Михаила Лазаров и јас во представата играм Пепелашка и многу е интересно да се глуми и во представата сме две улоги, две пепелашки и да, јас сакам да бидам глумица затоа што мислам дека тоа е многу интересно и осекогаш сум ја сакала глумата. Јас се викам Анастасија Чипуровска, имам 12 години. Во представата Пепелашка јас ја играм добрата вила Петунија Бегонија, таа е малку смотана затоа што ги меша сите приказни, а сакам да глумам затоа што едноставно глумата е мојот живот. Здраво, јас сум Леа Василевска, имам 10 години. Јас во представата Пепелашка глумам Пепелашка. Пепелашка е како многу добра и само онака поможва и дека сите се лоши кон неа, таа пробува да биде добра кон нив. Јас сакам да глумам бидејќи е многу интересно. Здраво, јас сум Маја Ристевска и во представата Пепелашка ја глумам лошата Макеја. Таа, како и самиот збор, е лоша и многу лоша ја третира Пепелашка. И јас сакам да глумам затоа што многу ми е интересно да глумам. Здраво, јас сум Ана Марија Тофиловска, имам 9 години. Јас во театарската представа Пепелашка ја глумам лошата сестра. Лошата сестра многу сака работи и многу е лоша. Јас сакам да глумам бидејќи е убаво и забавно и можеш да постигнеш се со тоа. Здраво, јас сум Ивана Новачевска. Јас во Пепелашка го глумам кралскиот гласник Мане, кој своето име го искажува со тоа мони зборчето на англиски, што значи пари, затоа што тој е кралски гласник и не сака никој да биде долу и да биде понижен од некој, но ги мрази лошите сестри во Пепелашка. Јас сакам да глумам затоа што е интересно, можам да бидам позната во цел свет и да бидам популярна. Покрај часовите по актерска игра во оваа школа, децата изучуваат и креативно пишување. Премиерата на представата Пепелашка е во интимниот театар на 3 јуни со почеток од 20 часот и на 4 со почеток од 17. За крај една покана од децата. Ние сме!